Зголемен бројот на граѓани кои бараат лекарска помош заради симптоми на настинка и грип. Амбулантите преполни. Само минатата недела во Центарот за јавно здравје во Тетово се регистрирани 529 пациенти со симптоми на грип или од почетокот на сезоната, речиси 1000 болни се регистрирани кај матичните лекари. Особено се зголемува бројката на пациенти кои патат од респираторни заболувања, што најверојатно е последица од аерозагаденоста. Лекарите посебно се загрижени за компликациите кои се јавуваат при ваква дијагноза. Мора да се внимава кај пациентите што имаат претходно заболувања, посебно да внимаваат матичните доктори кај пациентите што не ја примиле превенцијата за грип, односно вакцина немаат, а веќе имаат претходно историја на болест. Ако одлучиле да не ја примат, значи не се заштитени, веднаш на првата кашлица да се јават на доктор, затоа што кај нив имаме зголемен број на болнички денови, односно имаме чести хоспитализации кај таквите пациенти, заради хроницитетот на болеста тешко се извлекуваат, дури има пациенти со некои и смртни последици, што е, се разбира, многу поретко, зашто како и да е, пациентите сепак соработуваат со докторите. Од Центарот за јавно здравје апелираат до сите граѓани, доколку ги почувствуваат симптомите на настинка и грип, задолжително да побараат лекарска помош, за да не дојде до поголеми компликации. Најголем проблем е што грипот многу брзо се пренесува, велат лекарите. Тие препорачуваат да се избегнува престој во затворени простории со многу луѓе, додека пак пациентите кои се веќе заболени да не одат на работа, а децата да не ги посетуваат градинките и училиштата.